ќе пуштиме збор. Христијан! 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 Добар ден, браќа и сестри. Добар ден и нека ни е среќен овој јануарски ден. Знам дека е студено, временските прилики се историски, но не треба тоа да не одврати од нашата цел, а тоа е Република Македонија. Затоа добре дојдовте. Македонија! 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 Македонија е името кое го менуваат. Оние внатре во ова собрание. Тие кои одат спротивно од волјата на народот, јасно изразена на 30 септември. А не знаат дека име со дугме не се брише. Име со хартија не се менува. Тоа е она што сме, она што сме биле и она што ќе продолжиме да бидеме. А нека не забораваат, секој кој тргнал против народот свој, народ ќе му се случи. Знам дека многумина од вас денеска се чувствуваат луто, понижено, измамено. Се чувствува внатрешната болка од она што го прават со името и идентитетот. Срцето се кине кога се витка кичмата. Кичмата на татковината. Но тоа им е целта, да ве скршат, за да прифатите се понатаму. Затоа, почитувани сограѓани, браќа и сестри, главите горе. Тие сакаат ова да биде крајот. Но ова нека биде почетокот на нивното заминување. Достоинството никогаш не може да биде земено од луѓето кои што немаат ни трунка достоинство. Земјаци, пријатели, меѓу нас има луѓе со различни ставови, погледи, често пати и несогласувања. Но сето ова, народе, мора да се стави на страна, зашто сите ние овде денеска имаме иста цел и таа се вика Република Македонија. Потребно е масовно обединување, да си подадеме рака меѓу себе. Погледнете го човекот до вас, подадете си рака. И тој е овде како сите нас, зашто љубовта кон татковината е поголема од сите разлики. Само обединети ќе победиме. Десни, леви од центарот, православни, христијани, католици, муслимани, атеисти. Сакаат да не разединат, за да полесно им минуваат предавствата, поразите и неуспесите. Нам, сите овдека ни е прва цел иднината на Македонија. И само заедно ќе победиме. Драги пријатели, сопатници, ќе остане запишано дека оваа неправда на нашиот народ денес ја прават оние кои ветуваа живот, ветуваа брда и долини, оние кои ветуваа се и сешто. Само за да се доберат до власта, измамнички, шверцерски, криминално, и за да го направат тоа што се обидуваат да го прават денеска. На власт се доаѓа со работа, со труд и посветеност. Но не и Заев, но не и СДСМ. Нив билетот за останување на власт им е оваа промена на името и идентитетот. Ама тој билет не е за народот, туку за власта. Неколкумина кои ја запоседнале фотељата, дадена од народот, и се однесуваат како да им е земена од дома и прават сѐ само истата да ја задржат. Велеа дека ќе работат. Видовме дека работат само за своите фирми. Велеа дека ќе заштитат и ќе се спротистават на уништување на државните интереси. Еве ги, го менуваат и името и идентитетот. Се колнеше Заев. Во најмилото се колнеше Заев дека уставот нема да го смени. Што прави? Го менува уставот. За тоа ли се колнеше? Овие луѓе се измамници и така опстојуваат на власт, со измами, со образ ѓон и без чест и честитост. А да не заборавиме како почна. Почна преку насилен избор за претседател на Собранието. Тие не победија на парламентарни избори, не формираа влада. Дадоа и гаранции дека нема да го менуваат карактерот на државата. Дадоа гаранции, се колнеа дека нема да го менуваат уставното име и идентитетот. Луѓе заглавија во затвор поради тој 27 април. Но она што за тие луѓе подоцна беше мака и црн живот, за овие од власта беше можност за пазарење. И не само за случајот од 27 април, туку и за специјалното јавно обвинителство, Русковска обвинителството и Кацарска судството и сите нивни случаи. Тоа е тој триаголник кој на Заев му дава механизми за да товари луѓе, за да се пазари како на тезга, да тргува со животни судбини, додека си ја обезбедува кариерата и сопствениот паричник на грбот на македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија. Погледнете колку јавно, колку само на отворена сцена се одвива ова пазарење со името и идентитетот. Како на тезга, како на див пазар. Заев признава дека ова гласање тука зависи само од судските случаи. Па има ли поголемо признание од ова? Не само што се пазари, туку и дека обвинителството и судството му слугува на тоа пазарење. Што мислите? Ќе имаше ли затвор да не беше оваа промена на името и идентитетот? Се разбира дека ќе немаше. И токму Заев одлучува кој да излезе, а кој да влезе во затвор. Па тргува и со притворите. Па ако не им вршат работа за собирање на гласови и пратеници, а сакате слобода, тогаш ќе мора да удрите по Христијан и по ВМРО-ДПМНЕ. Затоа што Христијан, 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 Христијан. Удирајте што посилно по Христијан и по ВМРО-ДПМНЕ. Само така ќе се спасите. Тоа е ветувањето на Заев и луѓето кои што шетаат по домовите на притворените луѓе. Е, за нив, за казните, ќе мора да продолжите да му слугувате на Заев, затоа што тука не е крајот. И така седнати во скутот, ќе морате да ги вршите неговите валкани работи. Такви се пораките кои ќе стигнат до луѓето кои се притиснати. Дел се скршија, а дел не се скршија. Оние што одбраа да му слугуваат на Заев, морам да кажам дека можам да ги разберам. Притиснати се, солираат, се пењават, се срамотат и поплукуваат сѐ за да истргуваат. Тешко ми е кога ги гледам во таа улога, но не можам да ги оправдам. Не го барајте тоа од мене, аудирајте. Можам јас да издржам и повеќе отколку што вие мислите, заедно со ВМРО-ДПМНЕ и со граѓаните на Република Македонија. Заборавајте на кому му слугувате, запаметете, на Зоран Заев! И знам дека слугите и Заев сакаат да се занимаваат со ВМРО-ДПМНЕ. И знам дека подготвуваат операции со кои сакаат внатрешно да не разјадат. Го најави тоа денеска Зоран Заев на пресконференција. Во периодот што следува, бидејќи давателот на слободата, Заев со тоа ги условува. Но ќе ви кажам, единствен политички противник на ВМРО-ДПМНЕ и на граѓаните на Република Македонија и на Коалицијата за подобра Македонија е Зоран Заев и СДСМ. А вие ќе останете обични слуги што ќе пишувате писма и статуси на Фејсбук. Така е. И околу пазарот за името и идентитетот. Се изгласаа измени на Кривичниот законик, ама славината се пушти таман за да поминат оние делови од Кривичниот законик кои вршат работа. Кои вршат работа на неколкумина пратеници или оние кон кои тие се лојални, за да им ги гласаат измените и се намалат казните или паднат случаевите. Какви реформи на Кривичен законик, какви бакрачи. Пазар за името и идентитетот е целата оваа операција. Треба на сите да им е јасно. Згора на тоа се отвара Пандорината кутија со етнички барања на останатите заедници кои што живеат во Република Македонија. Етнички барања на Албанците. Или попросто кажано, нема некој што не уценува кога знаат дека си имаат работа со најголемиот уценувач и блефер, чие што име е Зоран Заев. И тука има друга позадина. На Заев му е совршено јасно дека драматично губи кај македонскиот народ и останатите етнички заедници. Па се обидува преку една блеферска игра, суштински не помагајќи им ниту на Албанците, кои подеднакво лошо живеат како и Македонците, Србите, Бошњаците, Турците, Власите, Ромите и останатите. Суштински не помагајќи им, се труди да протне некое барање, сега или во скора иднина, со кој ќе им се додвори, затоа што избори доаѓаат и ќе треба повторно да тргува со нивните гласови. Но и тоа е обичен ветар и магла, зашто за подобар живот треба повеќе работа, а не промена на име и идентитет на Република Македонија и на македонската нација. И сега, гласно ќе кажам, името не го менуваат затоа што носат подобра иднина, туку го менуваат зашто вештачки, спротивно на волјата на народот, преку уцени и закани, собраа 80 пратеници. Не затоа што 2 милиони народ одлучи за промена на името, туку затоа што Зоран Заев, човек без чест и достоинство, собра во прва фаза 80 пратеника. Гледаме сега проблем има, па тргува ли тргува, се пенави препелка секој ден. И нека не се зацкрива зад европските институции и за уште една вештачка поделба која ја наметнуваат за тоа кој бил за Европа, а кој не, кој е европјанин, а кој не. Не се докажува тоа преку промена на името и идентитетот, туку преку работа и заштита на државните интереси. Не смееш да тргуваш со нешто што е наследено. Протнуваат изговори. Овој или оној амбасадор бил во парламентот, наводно ги убедувале пратениците. Не! Лаже! Бесрамно лаже! Ги злоупотребува нашите пријатели од Соединетите Американски Држави и Европската Унија. Тоа е неразбраниот трговец. Тоа е тој кој што тргува внатре во парламентот. Не смее да ги користи нивните имиња како изговор во оваа измамничка процедура. Затоа што Заев најдобро ќе одбранеше европската идеја ако донесеше наместо сиромаштија побогато секојдневие, наместо невработеност, работа и прогрес, наместо криминал, правда, правдина и независно судство. Не може да бидете европјанин, а да сте аболиран за сомнеж за сторен криминал од 8 милиони евра. Не може да бидете европјанин, а да барате поткуп на видео снимка. Не можете да бидете европјанин, а да бегате од дебата. Па има ли од тоа посмешна и поневеродостојна работа кога Заев ќе се фали дека бил за Европската Унија? Само за да биде амнестиран за сето ова што го прави на својата нација и на својата татковина. Се фали Заев дека патот кон Европа ќе го одблокирал, дека ќе ни тргнело по промената на името и идентитетот. Не се работи за тоа. Се работи за пари, за пусти функции, фотељи, тендери, да продолжи црното владеење. Ете, затоа ја предава и продава Македонија, за ништо друго. Каква пуста европска иднина? Јас сум против промена на уставното име. Не затоа што не ја сакам Европската Унија, таму сум поминал дел од своето школување. Сум бил стипендиста на две европски влади. Туку затоа што ја сакам Македонија. И нормално дека патот кон Европа е природниот пат за Македонија. И дека тоа е целта кон која мора реално да се движиме. Но со овој човек на власт ние сме се подалеку секој ден и секој изминат час. И во овој еден од низата црни денови за Македонија, власта спинува со безброј дезинформации, затоа што сакаат да поверувате дека еден бил изборот кој морал да се направи, за да сме напредувале. А знаете дека во суштина изборот е помеѓу кариерата на Заев или иднината на Македонија. Во таа борба ние ја одбираме Република Македонија. Христијан! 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 Добар ден, браќа и сестри. Добар ден и нека ни е среќен овој јануарски ден. Знам дека е студено, временските прилики се историски, но не треба тоа да не одврати од нашата цел, а тоа е Република Македонија. Затоа добре дојдовте. Македонија! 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 Македонија е името кое го менуваат. Оние внатре во ова собрание. Тие кои одат спротивно од волјата на народот, јасно изразена на 30 септември. А не знаат дека име со дугме не се брише. Име со хартија не се менува. Тоа е она што сме, она што сме биле и она што ќе продолжиме да бидеме. А нека не забораваат, секој кој тргнал против народот свој, народ ќе му се случи. Знам дека многумина од вас денеска се чувствуваат луто, понижено, измамено. Се чувствува внатрешната болка од она што го прават со името и идентитетот. Срцето се кине кога се витка кичмата. Кичмата на татковината. Но тоа им е целта, да ве скршат, за да прифатите се понатаму. Затоа, почитувани сограѓани, браќа и сестри, главите горе. Тие сакаат ова да биде крајот. Но ова нека биде почетокот на нивното заминување. Достоинството никогаш не може да биде земено од луѓето кои што немаат ни трунка достоинство. Земјаци, пријатели, меѓу нас има луѓе со различни ставови, погледи, често пати и несогласувања. Но сето ова, народе, мора да се стави на страна, зашто сите ние овде денеска имаме иста цел и таа се вика Република Македонија. Потребно е масовно обединување. Да си подадеме рака меѓу себе. Погледнете го човекот до вас. Подадете си рака. И тој е овде како сите нас. Зашто љубовта кон татковината е поголема од сите разлики. Само обединети ќе победиме. Десни, леви од центарот, православни, христијани, католици, муслимани, атеисти. Сакаат да не разединат, за да полесно им минуваат предавствата, поразите и неуспесите. Нам, сите овдека ни е прва цел иднината на Македонија. И само заедно ќе победиме. Драги пријатели, сопатници, ќе остане запишано дека оваа неправда на нашиот народ денес ја прават оние кои ветуваа живот, ветуваа брда и долини, оние кои ветуваа се и сешто. Само за да се доберат до власта, измамнички, шверцерски, криминално, и за да го направат тоа што се обидуваат да го прават денеска. На власт се доаѓа со работа, со труд и посветеност. Но не и Заев, но не и СДСМ. Нив билетот за останување на власт им е оваа промена на името и идентитетот. Ама тој билет не е за народот, туку за власта. Неколкумина кои ја запоседнале фотељата, дадена од народот, и се однесуваат како да им е земена од дома и прават сѐ само истата да ја задржат. Велеа дека ќе работат. Видовме дека работат само за своите фирми. Велеа дека ќе заштитат и ќе се спротистават на уништување на државните интереси. Еве ги, го менуваат и името и идентитетот. Се колнеше Заев. Во најмилото се колнеше Заев дека уставот нема да го смени. Што прави? Го менува уставот. За тоа ли се колнеше? Овие луѓе се измамници и така опстојуваат на власт, со измами, со образ ѓон и без чест и честитост. А да не заборавиме како почна. Почна преку насилен избор за претседател на Собранието. Тие не победија на парламентарни избори, не формираа влада. Дадоа и гаранции дека нема да го менуваат карактерот на државата. Дадоа гаранции, се колнеа дека нема да го менуваат уставното име и идентитетот. Луѓе заглавија во затвор поради тој 27 април. Но она што за тие луѓе подоцна беше мака и црн живот, за овие од власта беше можност за пазарење. И не само за случајот од 27 април, туку и за специјалното јавно обвинителство, Русковска обвинителството и Кацарска судството и сите нивни случаи. Тоа е тој триаголник кој на Заев му дава механизми за да товари луѓе, за да се пазари како на тезга, да тргува со животни судбини, додека си ја обезбедува кариерата и сопствениот паричник на грбот на македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија. Погледнете колку јавно, колку само на отворена сцена се одвива ова пазарење со името и идентитетот. Како на тезга, како на див пазар. Заев признава дека ова гласање тука зависи само од судските случаи. Па има ли поголемо признание од ова? Не само што се пазари, туку и дека обвинителството и судството му слугува на тоа пазарење. Што мислите? Ќе имаше ли затвор да не беше оваа промена на името и идентитетот? Се разбира дека ќе немаше. И токму Заев одлучува кој да излезе, а кој да влезе во затвор. Па тргува и со притворите. Па ако не и вршат работа за собирање на гласови и пратеници, а сакате слобода, тогаш ќе мора да удрите по Христијан и по ВМРО-ДПМНЕ. Затоа што Христијан, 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 Христијан. Удирајте што посилно по Христијан и по ВМРО-ДПМНЕ. Само така ќе се спасите. Тоа е ветувањето на Заев и луѓето кои што шетаат по домовите на притворените луѓе. Е, за нив, за казните, ќе мора да продолжите да му слугувате на Заев, затоа што тука не е крајот. И така седнати во скутот, ќе морате да ги вршите неговите валкани работи. Такви се пораките кои ќе стигнат до луѓето кои се притиснати. Дел се скршија, а дел не се скршија. Оние што одбраа да му слугуваат на Заев, морам да кажам дека можам да ги разберам. Притиснати се, солираат, се пењават, се срамотат и поплукуваат сѐ за да истргуваат. Тешко ми е кога ги гледам во таа улога, но не можам да ги оправдам. Не го барајте тоа од мене, аудирајте. Можам јас да издржам и повеќе отколку што вие мислите, заедно со ВМРО-ДПМНЕ и со граѓаните на Република Македонија.